Која е целта на собирот денес? Целта на собирот е да се сопре ова лудило градење, што народот си кажа уште од поодамна. Не го слушат ни народот, не го ни гледаат народот. Еве сега ќе видите. Ова не беше оградата до пладне. Ова е поставено навечер, кога нема луѓе. Што да кажем, еве народот си кажува своето. Едино зеленило во цел овој регион. Ова беше зеленило, верувајте. И тоа го земаа. Дали ќе вртат говорност за началникот Марин? Излезе на пресон, му го слушав пресот, па нема гајле. Нема гајле. Ке си го тера он своето. Ке си го тера своето, нека го тера. Народот еве си кажува. Ако не му е срам, нека го тера. Бесправно градење на објектот. Дали ќе вртат говорност за началникот Марин? Па тој треба сам да си бара одговорност. Ова е лоша порака за наредните градоначалници. И дава порака дека во секој зелен парк можат да градат нешто друго. Треба да го сруши ова и веднаш да престане со градење. И да им каже дека нема градење, ова населба е градена плански и после ова ништо не смее да се преправа. Овие луѓе живеат овде и треба да останат и за децата да можат да дишат чист воздух, а не да се градат објекти кои што се бесправни да не може да дишеме. Целта на моето доаѓање е дефинитивно да го изразам своето незадоволство, затоа што од она што го можам да го видам како и сега, така и изминативе години, очигледно постои механизам кој им овозможува на поединци, можеби се од бизнис елитата, не е ни важно веќе од каде, а во тој механизам очигледно учествуваат повеќе чинители. Не се само градоначалниците тука виновни, тргнете од советниците во општинските совети, тргнете од, како што дознаваме, судовите, каде што конкретно година и кусурот стои предмет по кој Уставен суд треба да одлучи, не е одлучено и доаѓаме до вакви ситуации каде што веќе можеби и предоцна да се реагира. Дали ќе вртат говорност за началникот Марин, кој што види претходно дека ќе направи стопирање на дупот кој се предвидува? Го слушнав неговото обраќање денес и не можам да го лишам од одговорност затоа што имал година и нешто да не извести, да не информира и да бидеме запознаени континуирано што се случува. Не вака кога е веќе, пак ќе речам, можеби и прекасно.